По 35 години iRobot прогласи банкрот. Компанијата iRobot, производител на роботската правосмукалка позната како Румба, поднесе барање за заштита од банкрот по 35 години работа. По претходните предупредувања за брзо снемување на производи објави дека влегуваат во заштита од поглави 11 и дека ќе бидат купени од нивниот договорен производител, кинескиот PCA Robotics, пренесува медиумот Verge. Работата продолжува. Компанијата вели дека ќе продолжи да работи без очекувано нарушување на функционалноста на апликацијата, програмите за клиенти, глобалните партнери, односите со синџирот на снабдување или тековната поддршка на производите. Практично, ова значи дека, барем засега, вашиот Румба чистач ќе продолжи да ги чисти вашите подови како и претходно. Зголемена конкуренција. Компанијата со седиште во Масачусетс се бори со години поради зголемената конкуренција од кинеските производители. Историја. iRobot е основан во 1990 година и го лансираше својот прв роботски правосмукалка Румба во 2002 година. Пазарен удел. Иако iRobot е еден од првите пионери во роботиката за домакинства, неговиот пазарен удел значително еродираше кон компании како Ecovacs и Roborock. Аквизицијата од страна на Amazon во 2022 година пропадна под регулаторна контрола. Од тогаш iRobot ја реинвентираше својата линија на производи и ги намали цените за подобро да се надпреварува, работејќи со PCA Robotics. Reuters го објави дека американските царини силно ја погодија компанијата, особено 46% во Виетнам, каде што произведува роботски правосмукалки за сад. Денешната објава представува клучна пресвртница во обезбедувањето на долгорочната иднина на iRobot, рече Гари Коен, главен извршен директор. Трансакцијата ќе зајакне нашата финансиска позиција и ќе помогне во обезбедувањето континуитет за нашите потрошувачи, клиенти и партнери. Космички опашки. Телескопот Веб откри екзопланета со две огромни опашки од хелиум. Вселенскиот телескоп Џејмс Веб за прв пат откри екзопланета што ја губи атмосферата и создава две џиновски опашки од хелиум, кои се протегаат долж орбитата околу матичната ѕвезда. На оддалеченост од околу 880 светлосни години, еден жешка екзопланета полека ја испушта својата атмосфера, создавајќи две огромни опашки што се протегаат на повеќе од половина од патот околу нејзината ѕвезда. Ова е прв пат ваква појава да биде забележана. Планета на екстреми, Тайлос. Во фокусот е WASP 121b, познати како Тайлос, екзопланета позната по своите необични карактеристики, облаци од испарени метали и дождови од рубини. Тип – припаѓа на категоријата ултражешки Јупитери, гасовити џинови кои орбитираат исклучително блиску до своите ѕвезди. Орбита и температура. Тайлос е толку близу до својата ѕвезда што за една орбита му се потребни само 30 часа. Поради интензивното зрачење, полесните гасови како хелиумот бегаат во Вселената. Револуционерно наблюдување. Истражувачите со помош на телескопот Веб го наблюдувале Тайлос речиси непрекинато околу 37 часа, опфаќајќи повеќе од една целосна орбита. Откритие. Тие откриле дека маглината од хелиум се протега далеку надвор од самата планета. Две опашки. Особено изненадување е фактот што Тайлос создава две различни опашки. Едниот заостанува зад планетата, а другиот се протега пред неа.